Македонската репрезентација до 17 години загуби од Израел со 1:4 на натпреварот од второто коло од предквалификацискиот турнир за пласман во елитната фаза квалификации на УЕФА, на турнирот кој го организираше ФФМ на тренинг центарот Петар Милошевски во Скопје. По несреќниот пораз од Шпанија во воведното коло, за нашата репрезентација останува последната шанса за победа на овој турнир во дуелот со Фарски острови. Со евентуален триумф на последниот меч, шанси за влез во елитната фаза на УЕФА постојат како една од четирите најдобро третопласирани селекции, но тие шанси се сведени на теорија. По две кола на квалификацискиот турнир кој се игра на тренинг центарот Петар Милошевски, Израел е лидер со 6 бодови и гол разлика од 10:1, а Шпанија е втора со 6 бодови и гол разлика 7:0. Откако Шпанија по победата над Македонија беше убедлива и против Фарски острови со 6:0. Македонија и Фарски острови немаат бод, а меѓусебниот натпревар ќе го одиграат утре со почеток од 14 часот и 30 минути во Спортскиот центар Петар Милошевски во Скопје.